Недостатокот на паркинг простор е долгогодишен проблем во Гостивар, кој им создава нервози и маки и на возачите и на сообраќајната полиција. Јавното предпријатие надлежно за паркинзите најавува промени во зонското паркирање, токму со цел да се обезбедат дополнителни места за прописно оставање на автомобилите. Планирано е дел од паралелното паркирање да премине во Косо. Анализите каде има потреба и услови тоа да се спроведе веќе се направени, а периодов течат подготовките за теренските работи. На овој начин во градот ќе се добијат од 200 до 250 паркинг места плюс. Имаме направена физибилити студи и од почнувајќи и од овој месец ќе почнеме да смениме начинот на паркирање од паралелно на Косо. Тоа значи дека ќе може да се креираат нови паркинг места околу 250. И ќе се зголеми ова места за паркирање од 840 сегашни што се, ќе се зголеми на 1040. Според директорот Челебију, минатата година и покрај пандемијата, карантините и полицискиот час, предпријатието успеало да ги заврши планираните проекти и активности. Вели загуба имало, но последните три месеци од 2020-та состојбата се подобрила. Печалбарите кои периодов престојуваа во родниот крај се дополнителна финансиска инекција за паркинзи. Со доаѓање на печалбарите влијаеше многу позитивно и на за нашето предпријатие. Имаме раст на приходи до 20%, така да го освежија градот. Да збориме за финансискиот дел, сме имали загуби, тоа не можеме да го криеме. Меѓутоа, во последните три месече имаме раст, имаме позитивен биланс. За надминување на проблемот со немање доволно паркинг места во Гостивар, локалната самоуправа во повеќе наврати најавуваше изградба на катна гаража. Според последните најави, објектот би започнал да се гради во пролет, а би се ставил во функција на есен.